вечер. Вие гледате уште едно ново издание на Еврозум. Во стратегијата за проширување за 2009 година, Европската Унија побара вклучување во овој процес на граѓанскиот сектор. На ова барање на Европската Унија, владата одговори со стратегија за развој на граѓанското општество, тешка едно 60-тина страници во која се испишани сите најубави желби кои Европската Унија сакаше да ги чуе. Но дали ова што е испишано во стратегијата е реалност или уште една обична демагогија? Ова е тема на вечерашното издание на Еврозум во кое ќе гледате. И граѓанскиот сектор во Европската стратегија за здрава демократија. Колку македонските невладини организации работат во интерес на граѓаните? Не ги препознаваат општествените проблеми на граѓаните. Наместо борци за граѓански права, политички полтрони. Нема државни пари за организациите кои ги помагаат евроинтегративните процеси. Од владата, на пример, на Македонија не добиваме пари. Како владата ги дели парите предвидени за граѓанскиот сектор? Репортажа од градовите каде делуваат фиктивните здруженија, помогнати од државни пари. Гледајте Еврозум. Според стратегијата за развој на граѓанскиот сектор на владата, невладините и се многу битни, така стои запишано во овој документ. Затоа владата реши да финансира некои од невладините организации. Сашка Цветковска тргна по трагата на тие пари и еве каде стигна. За унапредување на спортскиот риболов, организирање јубилеи на културно-уметнички друштва, пари за фестивали, ансамбли, интернет кафеа и слично. Вака владата поделила 15 милиони денари од буџетот за невладиниот сектор, а оние кои земале најмногу лани и годинава котираат високо на владиниот список, како борците за самобитноста со скоро 600.000 денари и Центарот за европски интеграција од Македонски Брод со 400.000. Се давале пари и за повеќе проекти на едно исто здружение, а до оние кои ги земале парите, потрагата беше тешка. Студио 2 два месеци бараше одговори од владата и организациите за тоа по кои критериуми се направила распределбата и како е испланирано да се потрошат парите. Одговори не добивме, ниту од оние кои давале, ниту од оние кои земале. Какви им се проектите и како ги трошат парите. Студио 2 во Струга ги бараше Мак Сонце, организација која ги поддржа етничките смени во Нико Нестор. Се појавија во Скопје, но на домашен терен тешко се наоѓаат. Регистрирани на адреса каде има партиски штаб на ВМРО-ДПМНЕ и синдикат, а делат простории со туристичка агенција. Оваа мала канцеларија е нивниот работен простор, во центар на Струга, а никој од околината не знаеше дека овде имало и невладина, ниту соседите, ниту оние од околните кафеани. Ако подобро погледнете, над натписот на агенцијата, најгоре на вратата има еден лист на кој со молив е напишано името на организацијата, бледо и едвај читливо. Како трошеле лани, а како годинава? Претседателот Тони Костовски тогаш налутен ни одговори дека тоа не е наша работа. Еврозум отиде и до Македонски Брод. Го баравме Центарот за европски интеграции, кои земале 400.000 денари за проектот Европска куќа. Во град со околу 3000 жители, никој не можеше да ни помогне да ги најдеме. Колку невладини организации познавате во Македонски Брод? Па да ти кажам, не познавам ни една. Сте слушнале за Центар за европски интеграции од Македонски Брод? Сум слушнал на ниво на Македонија, а за Македонски Брод не. Не знам ни кои се, ни пак знам кои луѓе ги водат. Центар за европски интеграции Македонски Брод? Прв пат сега слушаме тоа. Прво време. Знаеме само градоначалник, имаме и советници, друго ништо за Македонски Брод. Центар за европска организација во Брод немам слушано. Во државниот регистар ни ја дадоа адресата на која е регистрирана невладината организација. На домашната адреса на основачот Маријан Крстевски не пречека мајка му. Ни кажа во центарот било. Повторно се најдовме на истото место во центарот каде и претходно ги прашувавме жителите за Центарот за европски интеграции. Излезе дека сме прашувале на 2 метра од седиштето. Не пречека основачот и претседател Крстевски. Го прашавме како го спроведува проектот наречен Европска куќа. Ни кажа, ова е Европска куќа. Бесплатно интернет кафе. Со граѓаните доаѓале и се информирале за ЕУ преку сурфање. Како оперативно се одвива проектот? Оперативно? Па, граѓаните доаѓаат и го посетуваат. Добиваат содржини, добиваат брошури, флаери. Еве, можете да снимите. Секако, значи, средствата се трошат транспарентно во оној делот каде што се работи за финансиите. Значи, се На што се трошат? Се трошат, еве, погледнете, на инфраструктура, се трошат на На компјутери, на компјутери, да. Дел од нив на компјутери, дел од остатокот се трошат за, согласно проектот, како се, што е поднесен до Генералниот секретаријат на Владата на Република Македонија. Значи, се работи строго наменски. Да. Не, добро, јас разбирам, значи, наменски, но како, значи, за што? Како се трошат средствата? Се трошат за намештај, за инфраструктура, се трошат за оној дел кај што треба да се плати кирија, електрична енергија, за да функционира Европската куќа. Имал трошоци, плаќал кирија, трошел на мебел, а и на печатени материјали. Иако единствените кои ние ги видовме се оние кои ги печати Европската мисија во Македонија и се делат бесплатно. Овој човек и овој проект се проценети од владата на 400.000 денари, една од највисоките доделени суми. Но Центарот за европски интеграции е помеѓу владините фаворити. Пари добил и минатата година, не за мебел, туку за информирање. А информираните сограѓани не испратија со прашања: ги најдовте ли и кои се? А ова е на автобуската станица интернет кафето, сте го виделе? Спроти автобус. Е, тоа е ако си го отворил сам. Не знаем и за тоа. Ако сме овде. Прв пат ние од вас слушаме за таа. Ако иземат парите, не знаеме. Го оставивме Македонски Брод и неговите евроинтеграции во рацете на невладиниот сектор. А ние, како и жителите, заминавме со прашања. Ќе зема ли владата отчет од организациите за тоа колку сработиле и како трошеле? Или сѐ ќе остане на забелешките и препораките од државниот ревизор? Оти и тие утврдиле неправилности, без критериуми, фаворизирање на одделни здруженија, финансирање на проекти кои не се од јавен интерес. Вака стои во ревизорскиот извештај. А на крај со порака: целосно да се имплементираат законите и да се регулира финансирањето. Во овој демагошки амбиент за развој на граѓанскиот сектор кој се негува повеќе од една деценија, се случува ерозија на граѓанската. Милјана Мирчевска истражуваше каков е квалитетот на нашите невладини организации. Ова се минатогодишните протести на еколозите во Германија, невладини организации што менуваат закони, ги бранат граѓанските права. На оваа слика веднаш ќе ви текне. Пред скоро половина година пред рафинеријата Окта, жителите на Миладиновци сами протестираа за здрав воздух и нормален живот на нивните деца. Поддршка им дадоа само еколозите од Велес, ги спои истата мака. Скопските еколошки организации тогаш не дојдоа. Телефонски ги контактиравме, но ова беше заедничкиот одговор на повеќето од нив. Ќе им дадете ли поддршка со ваше присуство пред рафинерија, затоа што досега ниедна еколошка организација од Скопје не дојде таму? Па, можеме да им дадеме тоа. Не се, едноставно и ние како еколошко друштво сме во лоша состојба, немаме никакви финансии, нема заинтересирани луѓе за екологијата, нема кого да ангажираш да оди таму. Истиот став го имам, дека не можам да ви дадам ништо конкретно. А зошто? Па затоа што не го следиме тој случај, многу е непрофесионално организација која не го прати тоа да дава коментари. Несолидарни и затворени, вака ги оценуваат луѓето кои се со години на македонската невладина сцена. Здруженијата на граѓани претесно ја разбираат својата мисија и како треба да ги вршат работите, не ги препознаваат општествените проблеми на граѓаните. А што е со оние кои работат и граѓаните ги препознаваат како такви? Хелсиншкиот комитет е една од невладините организации каде често може да се слушнат остри критики кон институциите. Се финансираат од странски фондации. Од владата, на пример, на Македонија не добиваме пари, меѓутоа не добиваме пари и од странски организации кои се во Македонија, многу ретко. Државни пари не добиле откако постојат. Пари нема и за други активни организации кои барале, но не добиле. А донатори од странство се помалку. Во стратегијата на Европската Унија, невладиниот сектор е еден од највлијателните, кој треба да докаже дека Македонија е здрава демократија. Природното решение кое Европската Унија сака да го постигне во овој период е да владата го преземе финансирањето, дури да граѓаните и приватниот сектор со даночни поттикнувања, со градење на свест бидат спремни да даваат повеќе средства. Значи, владата и Европската Унија ќе имаат заеднички финансирање во наредните 2 до 3 години, кои би требали да ги заменат отсуствата на другите донатори. Не за една, туку за 6000 невладини организации регистрирани во Македонија. Па ги прашавме, ако невладиниот сектор и сега е тивок, што ќе прават кога ќе зависат од државни пари? Сите се колнат, ќе останеле транспарентни? Ако сакате да имате здрав граѓански сектор, одржлив граѓански сектор, мора владата да помогне. Значи, со помошта, владата не влијае на тоа како ќе работат, не треба да влијае како ќе работат невладините организации. Значи, тој модел функционира насекаде низ светот. Данскиот институт за човекови права, Норвешкиот Хелсиншки комитет, Шведскиот Хелсиншки комитет, тие сите примаат поддршка од нивните влади. Меѓутоа, тие се независни во својата работа. It's not a problem that the government gives money to civil society. That's what happens in the majority of other states. The issue is that philanthropy from private sector is still insufficiently developed in the country. Овие протести може потсетуваат на оние во Германија. Жестоко се протестираше против продажбата на СМ. Организаторите направија европски протест со балкански намери од улица Марина Христова, седна во државна фотеља, во катастарот. Гласот на светлината не постои во 6000 регистрирани невладини организации. Тоа беше прилогот на Миријана Мирчевска. Во оваков амбиент логични се и резултатите на едно истражување во кој се покажува дека влијанието и довербата во граѓанскиот сектор меѓу граѓаните е многу мала. Со мали исклучоци, се разбира. Едни од невладините организации кои ги препознава граѓанството се невладината организација Мост, чиј претставник и прв човек е вечерва гостин во Еврозум, Дарко Алексов, и Драги Змијанац од невладината организација Меѓаши, која се занимава со заштита на правата на децата. Моето прво прашање за двајцата: како вие оценувате оваа мала доверба на граѓаните во невладиниот сектор? Алексов. Па добро, значи, суштинското прашање е зошто се намалува довербата во граѓанскиот сектор. Значи, ако почнеме ретроспективно, согласно истото истражување од 2007 година па навака, можеме да видиме дека тие параметри се намалени за околу 10%. Значи, ако било околу 50% во 2007 година, сега се наоѓаме на некоја ставка во 2008 година од 41%. Тоа значи дека сите овие случаи кои што ги отворивте вие со прилогот, во голема мера влијаат на довербата на граѓаните во секторот, посебно така наречените, значи, фантомски невладини организации или оние кои што наменски треба да одработат нешто, а потоа да ги снема од сцената. Уште еден голем проблем е транспарентноста. Значи, транспарентноста во финансирањето на цивилното општество и на сите оние финансии кои што поминуваат низ овој сектор. Ние имавме многу примери на вакви наменски, фантомски и нетранспарентни организации во минатото, почнувајќи од 2004 година, кога имаше случај да има еклатантно прекршување на законот од страна на една невладина организација. Кога ни плаќаа СМС-ови за да гласаме? Да, точно. Значи, на изборниот ден на претседателските избори во 2004 и многу сличен, ако не и уште посилно претставен пример во 2009 година, значи сега за претседателските избори, кога имавме случај на нерегистриран правен субјект кој што се нарекуваше Коалиција Излези и гласај и кој што имаше една исклучително добра и скапа кампања во предизборието, а во исто време и го креираше јавното мислење по прашање на квалитетот на изборниот процес и по прашање на излезноста, вон сите стандарди и вон сите апликативни методи. Тоа беше невладина организација? Сѐ уште, значи, прашањето е дали е невладина организација, дали е коалиција, каде е регистрирана, каде има своја жиросметка и на крајот од денот, што е уште побитно, кои се нивните донатори, бидејќи и покрај нашите инсистирања да се обидеме да дознаеме кои се нивните донатори, што треба, значи, по некој стандард да биде представено на сите оние рекламни материјали кои што оваа организација, коалиција или што и да е ги правеше, такво нешто не видов. Сѐ додека немаме автентичен, независен, самостоен, непартиски граѓански сектор, сектор кој е поставен за застапување и лобирање на потребите на граѓаните за кои се формирале, ќе имаме партизиран граѓански сектор, кој не само што довербата е намалена, него истражувањето што го направи Институтот за социолошко, политичко, правни истражувања вели дека невладините организации, односно граѓанскиот сектор и одредени лидери кои работат во граѓанските организации служат за одредени партиски интереси на одредени структури. Да, е појасно ми како изгледа тоа. Значи, одредена партиска структура, дали е на власт или во опозиција, финансира одредена невладина организација и за по потреба, да, по потреба ги активира за одредено прашање кое е засегнато, независно дали е од позиција или од опозиција. Да. Вие можете да забележите дека и на овие избори многу граѓански активисти излегоа во изборната кампања, кои јас лично. Всушност, јас очекував дека тие ќе ја препознаат моќта на делување во граѓанскиот сектор и дека тука ќе можат да ги наметнат потребите на граѓаните, меѓутоа, веројатно, чувствуваат дека може да бидат поплодотворни во активирање на некоја партиска структура, веројатно во парламентот или во собранијата на градовите кај што се активирани, можеби ќе успеат повеќе. За крај, дали знаете каде одат тие пари кои владата ги наменува за невладиниот сектор? Еве, ние се обидовме да дознаеме за Јас лично 70 до 80% од граѓанските организации кои добија, тоа се околу 80 на граѓански организации, во просек околу 200.000 денари, не ги познавам, со тоа што морам да кажам дека тие се пари на граѓаните и не се согласувам како Дарко, секоја година ќе аплицираме и нека не одбиваат. Значи, нашата намера е сите можни извори кои се од граѓаните да ги добијат граѓански организации кои ги застапуваат интересите нивни. Алексо, дали вие знаете каде одат тие пари? Дали сте се обиделе да знаете? Ако Драги, како човек кој што е веќе 17 години во цивилното општество, не можеше да препознае 70 до 80% од тие организации кои што добија, тогаш јас би рекол дека не можам да препознам повеќе од 90% од организациите кои што добија средства од овој повик на владата. Меѓутоа, сепак ќе кажам еден многу битен момент, а тоа е дека начинот на кој што се добиваат средствата е само една страна од медалот. Начинот на кој што и кога се добиваат. Начинот на кој што треба да се бара транспарентност и отчетност од тие организации кои што ги добиле тие средства е сосема друга страна од медалот и се додека овие два принципа не се избалансираат и не се постават функционално на место, секогаш ќе имаме ваков тип на донации од страна на владата кон некоја фантомска невладина организација која што воопшто не функционира и во исто време тие 80 невладини организации нема да имат никаква обврска да известат како и за што ги потрошиле тие средства. Се додека е така, а така е, илузорно е да разговараме кои се тие невладини и на база на кои критериуми добиле средства. Алексов и Змијанац, ви благодарам што бевте гости во Еврозум. А на тема финансирање, ја прашавме Слаџана Тасева од невладината Транспарентност, колку во начинот на кој владата ги финансира овие некои невладини организации лежи потенцијал за корупција?